за вас социална правда? Социална правда? Па социална правда. Правда да има. Международно. Да, не се почитуваат работнички да прават у Велес? Ја мислам дека не се почитуваат во Велес. Доволно. Доволно не. Социална правда? Па ја не знам дали има социална правда во оваа држава. Не ми е јасно. Никогаш, поготово сега со оваа приватизација што е направена, со овие фабрики што ги градат, со странски капитали, тоа се луѓето од една година не издржуваат да работат и тоа взимаат плата од просек од 200 евра. Што се по социјален случај некои што немаат некои примања, дали здравствени, дали финансиски, се со тоа. А, има сите за живот, за нормален живот човечки. Они им го скинаа социјалното, негат им го скинаа. Знаете ли? За луѓето со посебни потреби се им скинаа на луѓето. Тоа правда ли? Не е правда тоа. Значи, сите треба да има доволно за живот. Кажете ми, дали мислите дека доволно се почитуваат работничките да права? Не, да се почитуваат. Власта ги крши. Власта се... Па има да ти кажам. Има. Сум задоволна, има. Секој си има право своето да го каже, јас се извинувам вака што мислам им. Што мислите, дали доволно се почитуваат работничките права? Па од секојаш како што биле, така и останале. Мислам, промени нема. Социјална правда? Не е добро тоа. Има ли социјална правда во Македонија? Нема. Дали доволно се почитуваат работничките права? Не е доволно. Па мислам дека не постои. Дали сметате дека доволно се почитуваат работничките права? Не. Не се почитуваат доволно. Правда нема. Ништо.